Скопје, главниот град на Социјалистичка Република Македонија, со право може да се нарече крстосница на вековите. Минувале овде временски епохи, народи и племиња, се менувале кралски круни и народни буни, земјотреси и пламени јазици, се вткаени во неговата историја. Градот бил уриван и одново зидан, и секогаш бел и поубав, секогаш желен за слобода, стражарел над Вардар за едно поубаво утре. Велат стар е над 6000 години. Никој се уште не ги раскопал докрај брдата и долините околу Вардар и не ги открил сите тајни на сите прастари жители на овој град, кој стои на големиот евроазиски крстопат. Не може да се оди од југ кон север или од север кон југ на Европа, а да не се помине низ долината на Вардар и низ Скопје. Некои од главните патишта кон Азија исто така мора да поминат низ Скопје. Како што менувале вековите и се менувале народите и културите, така останувале бројни културно-историски споменици кои ги преживеале земјотресите, пожарите и воените разорнувања. Старите и новите споменици на културата така живеат еден до друг. По последниот голем земјотрес во 1963 година, на брдото Кале, е изграден музеј на современата уметност, во кој, покрај постојаната национална поставка, се наоѓаат бројни дела на современи светски сликари, кои дојдоа овде подарени, како одраз на светската солидарност со разумакиот град. Заедно со родоначалниците на современото македонско сликарство, Личеновски, Мартиновски, Пандилов и други, овде се наоѓаат делата на големите имиња на светското сликарство, меѓу кои и на великанот Пабло Пикасо. Се мешале во Скопје времиња и народи. Дел од нивните споменици останале и покрај сите разорувања. Живееле овде многу одамна непознати азиски племиња. Потоа, Дардани со своја култура и организација, та силните, насекаде присутни римјани, го направиле Скопје главен град на една своја колонија со многу висок градски статус. Потоа, Византија со својот култ кон христијанството и веќе пристигнатите Словени со својата уметничка префинетост граделе цркви и манастири во питомото виногорје на Скопје. Се менувале во владењето моќната византиска држава, осудена на пропаст и умирање, и младите средновековни словенски држави. Се е тоа историја. Останале само спомениците и високите уметнички дострели на македонскиот фрескосликар и длаборезец. Религиите биле толку мудри што сватиле дека се семенува и поминува на овој свет, а само уметноста вечно трае, како наслада за љубопитното човечко око. Црквата Свети Спас со фантастичниот олтарски поригал, вдлабен со години во дрво под вештите раце на македонските резбари, е еден од тие споменици. Религијата и Библијата се основа на нивната приказна, но библиските ликови се земени од обичните луѓе што ги опкружувале во секојдневниот живот. Овде библиската Салома е во народна носија, а уметниците резбари, наспроти духовните вредности на своето дело, својот потпис го направиле со резбарање на своите сосема световни ликови. Затоа, религискиот олтар на Свети Спас е високо уметничко достигање, зошто не е само библиска легенда, туку е живот преточен во прекрасниот длаборез. Потоа дошле на ова подрачје други освојувачи, турците муслимани. Со меч и крв, со оган и разорнувачка сила на своето освојување, газеле и уривале. Но и нивната религија ја носела во себе старата мудрост, дека остануваат за поколенијата само уметничките градби. И така останале некои од прекрасните џамии, амами, каравансараи.
Останало само она од прекрасното Скопје, што не изгорело во огромниот пожар, со кој австрискиот генерал Пиколо Мини во 17. век го уништил Скопје дотемел, не можејќи војнички да го задржи. Го палеле, уривале, ограбувале овој град со векови разни војски и војсководачи. Но тој живаво стоел, како стражар над Вардар, и повторно се раѓал од сите своји пепелишта. Не, не може еден град сам да се роди. Причина за секое негово повторно раѓање се луѓето, граѓаните на Скопје. Само што живее со виталност на млада мома, току својот ритам му го диктира на целиот град старата чаршија на Скопје. Цркви, джамији, анови, амами, безистени, базари, што се нема во оваа чаршија, која го минала својот живот низ вековите. Се е менливо и се поминува. Останува само човекот и неговата неугаслива желба своите соништа да ги досонува и да ги изрази низ уметноста. Сегашноста и минатото говорат за таа желба. Се потврда дека во сите епохи и времиња, во сите култури и кралства, во сите религии и верувања, боговите биле измислици, а човекот бил во центарот на светот. Само тој создавал и само под неговата рака излегувала убавина. Оставила секоја епоха печат во лицето на градот. И современоста се разбира е препознатлива. Не може да живее само од спомени и споменици. Впрочем, и денес Скопје крстопат на значајни патишта. Најгусто исполнетите патишта на денешниот свет, туристичките, неодминливо врват ни Скопје, стариот град со големо добре дојде за сите светски патници. Што Париз ги чека уметниците, Нью Йорк љубителите на дијамантите, Монте Карло љубителите на рулетот, Скопје градот на крстопати, патници и патеписци ги чека постојано своите поданици, вечните патници што имаат свое модерно име туристи. По тебе сум роден, една давна пролет. Покрај Вардар, еден цветен сончев мај. Скутот јасти расте, те засека во дете, ми ги дари си од блесок, си од сјај. Од Мађари до Калај, од Карпош па до Сарај, како Гердан ти се... Летните предвечерја на Скопје се на јубави делови од денот и сезоната. Тогаш, полека се стивнува и од блиското шумовито брдоводно доаѓа толку очекуваната свежина. Тогаш, пред залез на сонцето, се ужива во надалеку познатите македонски кулинарски специјалитети.
je sudba moja. Sve to sunce što dolgo greje ova podneblja, kako da je zarobeno u bojite, aromata i vkusot na makedonskite vina. Oni je vina što se pijat ladni, osvežuva dvotivkite skopskih večerini, no ja podgrejuvat idejata da ne se odi rano na spijenje. Ima ovaj grad bogat noćen život, pa videjki i onaka čovjek polovina vek gominulovo spijenje, zašto da ne se ostane do docna bubavite skopski noći. Se šeta iz kozle vlaječajr, a pak vodno do iskačuvav za mir. Ode v dur do matka, na plaže pokraj treska. Dragi gosti, vi poželuvame prijatan prestoj vo našiот град. Интерната телевизија на Хотел Континентал сака да ви информира за блиската околина на Скопје, која е богата со привлечни туристички содржини. Зимскиот центар Попова Шапка е само на 40 км од Скопје. Dear visitors, good morning. Our best wishes for the pleasant moments and stay in our town. The Hotel Continental's internal television calls your attention of Skopje's surroundings filled with attractive touristic locations. Winter Sport Center Popova Šapka is only 40 kilometers far from Skopje. Popova Šapka, na samo 50 km od Skopje, go osvežava gostinot i zime i lete. Zime, ubav i živ skijački centar, Popova Šapka ima nevisoki komforni hoteli vo Jugoslavija, na 1800 metri nadmorska visočina. Koje će se umorite od skijanje to na dolgite, prekrasni pateke, kada što snegoce zadržava duri do april, vo hotel gde čeka bazen za plivanje, za da gi odmorite svojite muskuli i da se opuštite. Ako na patnikot mu je daleko da pobara svežina na Popova Šapka, vo toplite letni skopski denovi, može da pomine ubav den na veštačkoto jezero Matka, vo neposredna blizina na gradot. Skopjani i nivnite gosti od svakoga škapenjeto go cenali kako ubavu osvežuvanje vo toplite letni denovi. Samo nekoliko kilometri potom, na istata reka Treska, dlaboko vo nizini od kanjon, ima ošte jedno veštačko jezero, napraveno za dobivanje na električne energije. Vo tišinata, na ovoj rečen kanjon, kraj bistrite i zeleni vodina Treska, miruva so vekovi stariot manastir Sveti Andreja. Vekovite minale, a manastirot ostanov, kako spomenik na jedno vreme. Неговите фрески говорат за високиот дострел и сепил на средновековните македонски сликари. Не знаеме дали старите сликари ја слушале ова иста музика, или пак таа со времето се менувала. Thank you.
зад само еден мал рид е друг стар и убав споменик. Свети Пантелеймон во Нерези. Царска оставштина, граден со многу пари и со голем мерак. Дзидарите го кажале своето, но внатре, на неговите дзидови, сликарите го ставиле својот познат печат. Сакале да останат бесмртни за вековите. И останале. Затоа што од библиските приказни личности го симнале студениот духовен ореол на вечноста и насликале обични смртни луѓе со сите болки и надежи, со страдање и радости. Ги сликале своите близки, своите пријатели и соседи, може би и себе самите. На овие бесмртни фрески светецот е човек и човекот е светец. И затоа тие стојат многу повисоко и од боговите, зашто се правени по мерка на човекот. Сонцето во Скопје зајдува токму зад карпите на Матка, како да потонува во кањонот на реката Треска. Тогаш е и најпријатно на овие падини. Полека може да се направи биланс на денот што изминал. Нешто сигурно ќе се заборави, но нешто долго ќе остане во сеќавањето. Толку долго, што патникот намерник, ако патот го носи повторно кон овие краишта, Скопје нема да го одмине. Тој што еднаш бил во овој град, секогаш сака да му се врати.